Penzioneri, roditelji so mali deca, so časovi čekat na dvor na stud. Vakva je slikata i deneska pred policijskata stanica Prolet. Rokot za promjena na pasošite istekuva za 10 dena, a prvite slobodni termini vo redovna postapka se na jesen, додека pak побрза во април. Граѓаните револтирани од хаосот кој настана со промената на личните документи. Ме матретират, значи, извадени срежни карти, стави тога како што треба, 5 години биха дека имало време. Znači, tije lični karti traja, do 31. godina meni mi traja lična karta, do 27. pasoš, zašto da ga vraćam, ja ne, su naše penzije po 13.000, nije dava me po 3.000 svega za dokumente, nema smisla ovo, stvarno, pretera. Strašno je što bolni ljudi ovako treba da nosi me, to je postrašno, inače nije pozdravite, čeka me. Jedno 4-5 sati, koliko, što da premije, od 8, 8 i 10, 15. Така беше. На крај ќе си ги даваме парите за брза постапка и тоа е. МВР пак допрва најавува отворање на нов пункт, иако нема конкретни информации кога и каде би се отворил. Портпаролот тврди дека во другите градови нема гужви, туку дека проблемот е само во Скопје. Според податоците, досега околу 1.200.000 граѓани веќе ги променили патните исправи. Се преземаат мерки за отварање на дополнителен пункт и за нели зајакнување на капацитетите на постоечкиот пункт во полициската станица Пролет. Тоа ќе известиме дополнително кога ќе биде финиширано нели со сите тие подготовки со сите тие нели активности за да може, затоа што знаете, мора да се направат сериозни подготовки, сепак ова е издавање на лични документи, мора сите безбедносни нели аспекти да се опфатат. На 12 февруари истекува 5-годишниот рок за промена на личните документи, утврден со преспанскиот договор со Грција од 2018-та. Но иако роковито договорот почнаа со промената на уставот во 2019-та, институциите не започнаа навреме да издаваат документи со новото име. А освен личните документи, до 12 февруари граѓаните ќе треба да ги сменат и регистарските таблички со ознаката НМК. Лепинките со новата ознака, како што соопштија денеска од МВР, ќе бидат бесплатни.